кратка поука која што во себе содржи сè што оваа книга е опширно кажано. Качувајте се, качувајте се, браќа. Храбро поставувајте ја лествицата во своето срце, слушајќи го оној што говорел: „Дојдете да се искачиме на гората Господова и во домот на нашиот Бог.“ Спореди Исаија 2:3. Кој ги совршува нозете наши да бидат како нозе на елен и кој стои на височините? Спореди Псалм 17, 33. За да станеме победници на патеката негова. Трчајте, ве молам, со оној што велел, да се потрудиме додека сите не достигнеме единство на верата и познанието на Синот Божји, во човек совршен, во мерата на растот на полнотата Христова. Спореди Послание до Ефесјаните 4:13, кој што, откако се крсти во 30-тата година на видливата возраст, го достигна 30-тото скалило на духовната лествица, зашто Бог е љубов. Нему му прилега пеење, нему власта, нему силата, бидејќи е и беше и ќе биде причина на секое добро во сите векови. Амин.